Во Штипски, Лесковица и Горачино почна, во Ромското мало во Пробиштип заврши изградбата на нови патишта. Во Штипско ќе се градат близу 5,5 километри патна мрежа, од кои околу 2 километри се кон Лесковица. Патот во должина од околу 1000 метри, во вредност од околу декада околу 19 милиони денари. Мислам дека сето ќе биде изработено квалитетно и издржано. Значи, еве, веќе после толку време, ние успеавме да дојдеме до крајот. Паралелно со пат, овдешните жители конечно ќе добијат и водовод. Јавното предпријатие веќе испрати екипи кои што направија дефектажа на целата каптажа која што имаат, деловите кои што се потребни за профункционирање повторно на каптажата која што имаат, се обезбедени од страна на јавното предпријатие, се чека да биде набавено цревото за да можеме повторно да донесеме водата до селото која што веќе функционираше. Ова е прва посериозна интервенција во Лесковица по период од 50 години. Много е убаво, убаво е много убаво, а и за водата ќе биде много убаво. Со улиците добро, ама и водата ако биде, уште подобро ќе биде. Во Лесковица и Горачино живеат околу 200 жители, но општината се надева дека со подобри услови нивниот број ќе биде многу поголем. Овде има идеални услови за сточарство, за лозарство, има доста овошни насади, да кажам дека има доста за пчеларство. И мислам дека со изградбата на овој пат овде ние конечно ќе го спречиме умирањето на ова село. Имаме еден енерген од над 44 години тука негде, значи му пожелуваме што поскоро да си го најде својот брачен другар и едноставно да ја најде својата среќа овде, односно да остане на своето родно огниште и да го зголеми своето потомство. Во Штипско почна, а во Пробиштип заврши изградбата на делот пат во Ромското мало. Должината е околу 280 метри, од кои 100 метри се асфалтирани, останатите 180 метри се со бетонска подлога, бидејќи структурата на теренот не дозволуваше да се изврши асфалт. Овдешните активности се во склоп на декадата на ромите. Среќен сум што оваа година влегов со буџетот на декадата во областта на инфраструктурата и во градот Пробиштип. Остануваме на цврстоветување дека декадата во Пробиштип и понатаму ќе продолжи и оваа година и следните години и таму каде што има ромско население има да ги задоволиме потребите за во областта на инфраструктурата. Иако станува збор за мал простор, тоа значи големо олеснување за овдешните жители. Толку време, колку време куќите сме го правиле, се сме кал газили. Не се ни спаѓаше надоле, кал имаше, снекат има, нема спаѓање надоле, кал. И не беше убаво, мислам. Сега па нешто подобро. Те за деца, за унуци ќе останеш, вика за на школа да не гази кал со белиња. Инако во трите патни правци, државата и општините инвестираа вкупно 680 000 евра.